Неквалитетно направеното од разни причини ќе се поправи во најкус можен рок на трошок на изведувачите, потврди денес штипскиот градоначалник Иван Јорданов, наоѓајќи се на улицата Пиринска, каде изведувачот не си ја завршил работата како што треба. Денес, една од улиците кои што беа со несоодветен квалитет, тоа е улицата Пиринска, Иво Лова Рибар и некои други улици, Митко Цецов, за кои што се констатираше дека има несоодветен квалитет на асфалт од страна на надзорот, повторно се асфалтираат на трошок на изведувачот, затоа што, како што напоменав, наша обврска е да вршиме контрола. Јорданов лично со стручни екипи од јавното претпријатие, но и надзорни лица, ги обиколуваат сите досега реализирани проекти за да ја констатираат состојбата. Но ние имаме обврска да го штитиме јавниот интерес, односно да ги штитиме парите на граѓаните, затоа што овие улици се прават со парите на граѓаните и мора асфалтот кој што ќе се нанесува и се што се работи со трошок на граѓаните да се контролира.